Ако погледнеме од исламски аспект, од верска гледна точка, зошто Аллах за оджелле ускратува дошт? Аллах за оджелле ускратува дошт и благодети поради гревовите. Аллах джелле джелалу ускратува дошт, ускратува берекет поради гревовите кои ги прават луѓето. Па затоа во хадис сахих од Абдуллах ибн Омер, Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем рекол: "Ва лам јанкусу ал-микјале вал-мизане илла ухзу бис-синин ва шиддати ал-мауна ва џаури ас-султан." И кога луѓето ќе ускратуваат на вагата и на кантарот, Аллах за оджелле ќе им даде сушни години, шиддетул меуне, тежок живот, во джаури султан, и неправеден владар. Кога луѓето ќе ускратуваат на вагата, на литарот, улемата вели, кога луѓето ќе почнат да користат мали верзации, кога луѓето ќе почнат да прават харами, без оглед човек дали прави малверзација, да лавера, примерење на вага, бидејќи овде кај спомнато вага, кантар, литар, тие се мерки за мерење. Во тогашно време, денеска, различни се формите на кои човекот може да дојде до харам. Па значи, кога луѓето ќе почнат да се бават со харам, кога луѓето нема да бидат исправни во нивното работење, Аллах Азза ва Джелле ќе им даде три работи. Ќе им даде сушни, неплодни години. Ќе им даде шиддетул меуне, тежок, кризен живот, напнат живот. Ва джаури султан, и ќе им даде неправедна власт. Неправедна власт. Бидејќи луѓето треба да бидат свесни дека какви што ќе бидат тие, така и Аллах за оджелле ќе направи нивната состојба и нивните владари. Бидејќи, што рече еден постар човек, многу паметно, кајмакот на млекото ќе биде зависно од млекото. Ако млекот е убаво, и кајмакот ќе биде убав. Ако луѓето се исправни, честни, поштени, доброчинители, Аллах за оджелле ќе направи и тие што ќе бидат водачи, што ги водат, и тие да бидат добри. Меѓутоа, како што е народот, така Аллах за оджелле им пушта владари и управувачи со нив. Втора причина зашто Аллах за оджелле ускратува берекет и дошт, вели Мухамед салаллаху алейхи ва селлем: "Ва лам ямнау закате амвалихим илла муниул катра мин ас-сама. Walaulal bahaimu lam yumtaru." Ovaj hadis go beleži
Ibn Mađe, Bezar i Bejhaki, hadis sahih. I koga luđe to, veli pejgamber sallallahu alaihi wasallam. I koga luđe to, će go sprečat davanje to na zekat od nivnite imoti. Znači, кога луѓето нема да даваат зекат, а се во можност да даваат зекат, а тие не даваат зекат, илла муниул катре, Аллах се оджелле че им го ускрати дождот. Значи, ова е од исламски аспект, додека од аспект на метеоролози, тие објаснуваат на нивни начин, бидејќи фатил топлотен бран, јужно струјење и слично. Меѓутоа, за да дојде тој топлотен бран и да дојде тоа струјење на ветер и на облаци, некој ги управува тие облаци. Некој ги носи тие облаци. Па кога луѓето, вели пејгамбер, салаллаху алейхи васелем, и кога луѓето ќе го спречат давањето на зекат, а се во можност да дадат зекат. Муниул катре, Аллах за во джелле че им го спречи дождот. Валаулел бехаиму лем јум пару. Ако не се животните, ако не се животните, нема да им падне дожд. Аллах за во джелле некој пат на земјата спушта берекет поради неговата сожаливост за максами, за мали деца. Сожаливост на Аллах джелле джелалуху според природата. Бидејќи вели муджахид од пронешните генерации, кога ќе фати суша и беда, кога нема да има дожд, кога нема да има берекет на земјата, вика животните го колнат на човекот. Животните му пуштаат клетва на човекот и викаат причина за оваа состојба човекот. Причина за нередот на земјата, проблемите, загадувањето и се е човекот.